овој проект акција на заедницата, за која голема благодарност е до местното население на село Мирово, затоа што тие по еден демократски и транспарентен начин одлучија средствата да ги вложат во нашето училиште. Всушност ги вложија средствата во својата иднина, бидејќи овдека учат деца не само, треба да се спомне, од село Уминдол, туку и од село Ново Село и село Љубоден. Ние како вработени тука, значи, децата пресреќни сме што еве после многу години конечно добивме модерен санитарен јазол, овдека училишниот двор е поплочен и ова детско игралиште кое ќе биде радост, како што сами гледате, на децата и на жителите на село Уминдол, што во слободното време може да го користат. Ученици имате? Значи, вкупно, значи, оваа година, 2016-17, имаме 146 ученика, имаме запишано 23 првачиња, тоа е заедно со подрачното училиште во село Љубодраг, инаку дека во Уминдол имаме 14, што до сега не се случило. Во одделение се запишат ученици. Значи, секоја година запишуваме повеќе ученици од претходната година. Барем овие последни 5 години.